се задолжува градоначалникот на Обштина Центар Скопје да спроведе постапка за измерен допол. Да спроведе постапка. Вие алудирате на некое решение. Што би било, кад би било? Меѓу другото да ве прашам. Цело време мафтате со две решенија. Нека имаат право. Но одобрени. Еве ги, јас ги. А тука колку точки се? Иницијативата не е само за две точки. Иницијативата е за повеќе точки. Затоа дозволете да иницијативата оди понатака. Стручните служби си ја знаат работата. Кога велам стручните служби, мислам на планерите. Оставете ги они нека се произнесат. Ние сега ја пуштаме иницијативата или не ја пуштаме? А јас сметам дека треба да ја пуштиме. Прашам во врска со овие детални урбанистички планови, бидејќи знаеме дека секој нацрт план пред да се изгласа, значи да се донесе, да е превосилен, е ставен на јавна анкета и презентација. Сакам да го прашам раководителот за урбанизам дали овие детални урбанистички планови во кога имало јавна анкета и презентација има поднос на изработката некои забелешки и предлози по нацрт планот. Јас можам конкретно да одговорам дека имаше иницијатива од Уставниот суд за измена на Петрите. Не, председателе, ја не знае дека тук сте компетентен стручна служба, градоначалник, се сте криво едно. Јас бев тоа присутен во општината и знае. Тогаш ајде да не работиме, вие сеќе ни давате одговори, стручна служба, не треба градоначалник, треба само ви одговарате и толку. Што ќе работиме ние? Повеле. Јас се побарав од вас да одговорите. Побарав од раководителот на урбанизам. Процедурално. А во интерес на вистината и во интерес на граѓаните присутни, и во интерес на она што ние, како советници од прошлиот состав, го донесовме, планот, кој што сега е спорен, ние седевме овде почитува на колешке до 4.5. Тогаш граѓаните се изјаснива дека се против тој план. Вие од таа страна не сакавте да го прифативте. Добро, ајде, ајде. Вие не дозволивте, не го сослушате. Ве молам да се добрате, не го да напрекиливате. Чекај, Ване, бараше прв. Чекај, Ване. Ајме, мола, ќе добиеш, процедурално бараше. Повели.